земање на тоа што не е својствено за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тоа е станување на партија која што повеќе е клиентелистичка наспроти вредностна партија. Ако не е наш, тогаш соодветно треба да одговара. Ако е наш, ќе затвориме очи. Така, ја кажувам народски, држава не бидува. Постои ли судир помеѓу раководството сегашно во СДСМ и пратеничката група во парламентот? Не постои судир. Постои некогаш несогласување околу ставови. Јас сум еден од тие кои што знае понекогаш да бидам гласноговорник на несогласувањето. Дали тука ќе се вклучи ОЛАФ агенцијата каде што би се правила и посебна независна финансиска истрага која што би траела обично од 2 до 3 години, што уште повеќе на долг рок ја зголемува неизвестноста кај земјоделците. 90% од децата кои се преживеани не се сеќаваат воопшто на настанот и што точно се случило и како се спасили и кој ги спасил. Имам неколку другари кои починаа спасувајќи други деца. Не залажуваат дека нашиот глас се слуша. Мислам дека најмалку се слуша гласот на уметниците, се слуша гласот на политичарите, се разбира. За злоупотреба на пари од Европската Унија, поранешна хрватска министерка за регионален развој и европски фондови, Габриела Жалак, неделава почнала со одслужување на затворска казна од 2 години и 7 месеци. Осудена е за злоупотреба на службена положба и за приватно трошење на пари од Европската Унија. Министерката признала вина и во двата случаи. Гостин во ова издание на Трилинг Фатмир Бетичи, поранешен вице-премиер за економски прашања, пратеник во законодавниот дом. Господин Бетичи, во оваа најава на стартот, зошто кај нас доцни или ја нема правната сигурност и политичката одговорност? Благодарам прво за поканата и можноста да збориме. Во вашата најава се рефериравте на еден пример, иначе сметам дека има уште еден поголем пример, а тоа е политичарката Ле Пен во Франција, која што заради злоупотреба на европски пари, кога била дел од Европскиот парламент и така натаму, има забрана за политичко делување во Франција, кој што е уште еден доказ дека сериозно се третираат злоупотребата на даночните средства од граѓаните, независно дали тоа се даночни пари во твојата држава или кои што доаѓаат од граѓаните на Европската Унија и се распределуваат кај другите земји. Една суштинска разлика е постоењето на механизми. Хрватска е земја членка на Европска Унија со навистина висок ниво на независност на правосудниот систем, затоа што тоа е еден од императивите кои што секоја земја членка на Европска Унија треба да го постигне, а ние се бориме се уште овде дали воопшто треба да им доделиме буџет на правосудниот систем за да они ги подобрат капацитетите и соодветно може да постапат. Дури слушнав една интересна изјава апропо злоупотребите на средствата во ИПАРТ и веќе суспензијата на исплатите од ИПАРТ агенцијата, дека во обвинителство немало соодветен капацитет за тоа да го направи. Да, може би. Ја не се согласувам дека во државата нема соодветен капацитет, затоа што таа е една агенција која што независно делува и дури во Министерството за финансии, во одделението за ја викаат така на англиски CFCD, кратко Contract Finance Department, има соодветни капацитети за да проверат дали и како и тогаш се покренува целиот механизам на Европска Унија за да проверат. Кога се сака, може соодветно. Но за жал, ќе кажам, и ова го кажувам од моето искуство не само во политиката, туку и надвор во политиката, затоа што некогаш јас се занимавав со европски фондови сериозно добро и сум добар познавач на европските фондови. Ние ги третираме можните луѓе кои што злоупотребуваат
како наши и ваши. Ако не е наш, тогаш соодветно треба да одговара. Ако е наш, ќе затвориме очи. Така, ја кажувам народски, држава не бидува. Коруптивните скандали во платежната агенција не се акутни, туку тие всушност се хронични. И во други случаеви и порано имало вакви коруптивни заврзлами. Зошто ова често ни се случува? Не, навистина, ние веројатно како општество сега, кажувам како граѓанин, премногу прејудицираме дека имаме хронични состојби кои што никогаш не се докажани. И ние на широко зборуваме, но еве сега за прв пат имаме пример во кој што не е веќе озборување, туку на дело фатени одредени луѓе кои што се дел од коруптивна сделка во еден од предметите и прашањето на обвинителството ќе биде да веднаш постапи и докаже дека не е само еден. Поинаку, сите разговори дека да, таа институција е корумпирана, но во реалноста никогаш докрај не е отидено и не е докажано, паѓаат во вода. Ние мораме да имаме примери во кои што ќе покажеме дека сакаме вистински да се бориме против организираниот криминал и корупцијата. Дали откривањето на скандалот во владините редови со криминал околу европските пари покажува дека е ранлива и владеачката пирамида на ВМРО ДПМН пред налетот на апсолутна власт? Не, тоа покажува дека веројатно не само владеачката пирамида на ВМРО ДПМН, туку и во другите сегменти, во целата коалиција, недоволно се внимавало на кадрите кои што се поставуваат и дека корупцијата веќе во државата е системски проблем, не е само личен проблем на одредени луѓе, но бидејќи они дојдоа на власт со кажување дека ќе докажат, сметам дека многу брзо треба да тоа го направат и мислам дека најдобар доказ за тоа би било кога кривичниот законник, согласно и извештајот на Европската комисија, кој што вели дека треба да дојде и да биде променет. Соодветно да казнивоста биде соодветна на тие кои што постапуваат спротивно на вредности за кои што сите сме полни со кажување какви вредности сакаме да ги постигнеме. Дали денес сметате дека направивте грешка, додека вие бевте на власт, што направивте измена на тогашниот кривичен законник, со што дел од луѓето беа амнестирани, на дел од нив им беше преквалификувани судските пресуди? Носењето на било која одлука во одреден временски период треба да се гледа од тој временски период. За жал, разговорот дека тоа се донесе за некои идни случаеви не држи. Тогашната опозиција не клеветеше дека го носиме за да се заштитиме, а впрочем нивните другари кои што денеска заедно владеат, беа тие кои што највише има придобивка од носењето на кривичниот законник. И јас сум кажал и претходно и пак ќе кажам. Во оваа држава за државата и за доброто на иднината на државата некогаш треба да направите помирување, иако тоа може да боли. Во секој еден сегмент. Соодветно да се одговара, но треба одредено помирување. Каква порака испраќате, господине Битичи, со идеја за помирување и колку на тој начин давате обесхрабрување кај обичниот граѓанин, работава ние ќе крадеме и ќе правиме корупција, криминал и потоа меѓусебно ќе се амнестираме? Не, амнестирањето не е дел од помирувањето. Кога зборувам за помирување, јас зборувам и за други состојби. Ние, за жал, никогаш соодветно не сме разговарале за ниту една состојба во оваа држава. Ние имаме еден конфликт во 2001 кој што понатаму никогаш никој не работеше соодветно на помирување на вклучените страни во конфликтот. А ако сакате иднина,
во постконфликтни периоди, во држави кај што имало конфликт, без помирување нема напредок. И гледате дека после 24 години доаѓаат на маса, ние имавме локални избори кои што за жал не личеа на никакви избори. Реториката не враќаше многу назад како општество. Зошто? Затоа што никогаш тие чинители не седнале да зборуваат. Господин Бетичи, овој дел од разговорот ќе го заокружам околу делот со ИПАР со уште едно прашање. Се чини дека случајот со платежната агенција не познава етнички презнак, мешани кога зборуваме за криминал и митоманија. Каква разврска очекувате во овој случај и до каде ќе завршат пипците? Ја не сум многу запознает со случајот и на вклучените страни. Знам дека само нерешавањето и одолговлекувањето ќе направи уште посериозен проблем во општеството, особено во секторот на земјоделие, кај одредени луѓе кои што се занимаваат и веќе имаат договорни обврски. И штетата ќе биде повеќе кратна од тоа што го слушаме во овој момент дека е финансиската штета од неисплатите кое што може да се случи, затоа што тоа е вренижно. Ако денеска вие на планирани инвестиции од 30 милиони евра не ги направите и тие се одложат или не се спроведат, тоа ќе значи намалени идни приходи и така натаму и така натаму. Можно ли Европската унија да донесе одлука целосно да го прекине, да го раскине договорот? Можно е. Дури јас сметам дека тоа што сме го имале како еден од исчекорите, а тоа е направено во време кога ова владеачко мнозинство не било, а тоа е да имате независно управување со ИПАРД фондовите, да ти се одземе од Европската комисија. Тоа е првиот чекор, да тоа што го вика децентрализирано управување да се земе на централизирано управување и следно веќе целосно укинување. И тоа ќе значи годишно некаде 120-130 милиони секоја година да се одзема средства, а бидејќи императив нели еден ден ние да бидеме земја членка на Европска унија, тие средства се бројат во милиарди секоја година. За жал, затоа велам дека ја очекувам брза разврска, независно кој се е вклучен во овој процес, независно од политичките чинители, независно од поврзаноста одредена со одредени структури на било која власт да е, дали е или политичка партија да е. Скандалот со платежната агенција доаѓа само неколку денови по извештајот на Европската комисија за напредокот на земјата, во кој беа нотирани сериозни забелешки во речиси сите области, системски слабости. Не знаеме да ги читаме или ги игнорираме пораките од Брисел? Видете, има една суштинска разлика која што некој сака да во суштина да ја прикаже дека ништо нарочито не се случило. Ги релативизираме работите? Па да, особено од владеачкото мнозинство во овој момент. Дури во една изјава на владеачкото мнозинство беше кажано дека извештајчето на Европската унија или Европската комисија кажува нешто, дека ние сме биле дури најспремни пред сите. Да, и јас за прв пат ќе кажам, благодарам на владеачкото мнозинство кој што дава комплимент на водењето на државата од страна на СДСМ, затоа што тоа што е постигнато како подготвеност во преговорите е заради СДСМ, не заради некој друг. Подготвеноста од 3,01 наспроти другите држави во Балканот е заради СДСМ. Прогресот кој што е направен во времето на владење на ова владеачко мнозинство промакнат. Значи, разликата е 0,1%. Толку успеале. Од дури помалци од 0,1, 0,09, но сега е 3,1 наспроти 3. Следите тренинг гостин во емисијата Фатмир Бетичи, пратеник екс-вице премиер за економски прашања, поранешен подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз. Господин Бетичи, минатата година, веднаш по
парламентарните избори си поднесовте оставка од подпредседателската позиција во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Сметате дека актуелното раководство треба да го следи чекорот, вашиот чекор? Значи, прво и единствено, за сите што ме знаат и за тие кои што прв пат ме гледаат. Тие што ме знаат дека јас сум човек кој што секоја се води од лична одговорност. Прво почнуваш од себе си. Ја во тој момент почувствував лична морална и етичка одговорност. Дека можеби не бев еден од најодговорните за поразот на парламентарните избори, но бев дел од, и затоа поднесов оставка од позицијата на подпредседател. Јас сметам дека секој, а особено затоа што СДСМ било познато и е познато да во нејзе учествуваат луѓе кои што се со високо интелектуално мнение, високи морални вредности, веруваат во вредностите на социјалдемократијата и во принципите на владење, да они секој од нив сам одлучи неодложно дали има одредена одговорност во резултатот кој што е на локални избори. Ја дури сега, бидејќи не сум дел од раководството, ја учествувам во одредени кругови затоа што сум пратеник на таа партија, велам не секогаш треба сите да го вперуваме прстот на колективните органи на управувањето. Можеби во колективните органи на управување не сите подеднакво се одговорни за одредените резултати. И само размислувате, вашиот став поставен во однос на колективната одговорност е во спротивност на мислењето на вашиот лидер Филипче, кој вели нема индивидуална, туку колективна одговорност. Не сум ја слушал изјавата, морам да признам, но ја сметам дека како општество ние мораме да се навикнеме на индивидуална одговорност. Впрочем, целиот разговор што го имавме претходно зборува за индивидуална одговорност. Јас во ниту еден момент не кажав дека одредена политичка партија е корумпирана или криминогена, туку реков поединците кои што се сгрешиле пред законот треба да одговараат. И тоа е разликата во политичкото делување кој што јас сметам дека треба полека во ова нова политичка фаза во државата да се наметне како делување. И Постои ли судир помеѓу раководството сегашно во СДСМ и пратеничката група во парламентот? Не постои судир. Постои некогаш несогласување околу ставови. Јас сум еден од тие кои што знае понекогаш да бидам гласноговорник на несогласувањето и сметам дека тоа е убавината на политичката партија на СДСМ. Но секогаш после разговори сме нашле заеднички јазик за да ги представам интересите на политичката партија во овој случај и на вредностите кои што ги носиме. Затоа што ја не сум познат како човек. Зошто доживеавте два последователни големи порази? Јас сметам дека првиот пораз на парламентарните избори и таму се за жал не ја направивме соодветно целата анализа, се должи на низа на прашања кои што сме ги зборувале, но и не се зборувани, а тоа е почнувајќи од внатрешната, можеби недоволна организираност во партијата, занемарување на идеолошката матрица на партијата и вредностите во партијата, земање на тоа што не е својствено за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тоа е станување на партија која што повеќе е клиентелистичка наспроти вредност на партија. И така натаму има и други национални прашања, големи одлуки кои што беа земени за Дали на сцена однесувањето на коалиционите партнери, се има склоп на различни работи. За да дојдеме до локалните избори. На локалните избори јас се зависи какви беа очекувањето. Јас го очекував овој резултат. Некоја внатрешна желба беше да имаме еден глас повише од парламентарните избори, затоа што ќе беше навистина победа, но знаејќи го малиот, земејќи го предвид малиот одзив на гласањето за локалните избори, беше за очекување дека ќе имаме ваков резултат. Кога овој резултат
би се повторил на парламентарни избори, сметам дека навистина е за загрижување и затоа сметам дека ова е конечниот момент на сериозни концепцијски промени во партијата, ако сакаме навистина партијата да се полека се врати, некои ја викаат рехабилитира, некои ја викаат реструктурира и така натаму. Ја велам да се врати таму кај што е местото на партијата, а тоа е да владее со државата. Очигледно е дека капацитетот за владење соодветно на државата постои таму. Дали на сцена во моментов игра на тронови во Социјалдемократскиот сојуз, лидерот актуелен вели во моментов не се повлекува од позицијата претседател на партијата, меѓутоа во јавноста се повеќе се зборува дека се разговара потајно, скришно, дискретно за внатрешно подлабоко реформирање. Не, јас сметам дека мора да има реформи. Реформите не вклучуваат само име и презиме на некого. Ке вклучиш еден или ке вклучиш, туку реформите вклучуваат целосно внатрешно реконфигурација на начинот како функционира. Какви ќе бидат ефектите од вакиот економско, финански па и социјален модел на функционирање? Видете, ние следната година веќе реално ги гледаме првите последици на ваквото однесување. А тоа е дека каматните плаќања веќе преминуваат на сериозна буџетска ставка. Некаде 2% од бруто домашниот производ. 9,7% ви се капиталните инвестиции во буџетот, а некаде 2% ви се каматните плаќања за задолжувањето. Ако на ова додадеме и новите задолжувања, моето предвидување е дека за 2 години ние ќе плаќаме некаде од прилика 4% од бруто домашниот производ само на камати и провизии од задолжувањата. Во структурата на буџетот тоа е далеко повише, затоа што 300 милиони евра каматни плаќања во структурата на буџетот од 6,7 милиарди не се 2%, туку се далеко повише, некаде 4 и нешто посто. Ако ти креираш буџет во кој што 4% ти се ги фрлаш таму, а 9% ти се капиталните инвестиции, има сериозен проблем. Среднорочно во државата. А ги гледаме од друга страна да приходите не баш многу растат. Особено приходите кои што треба да кажат дека има сериозна добра деловна активност. Тоа е сериозно доведено под прашање. И тогаш ваквите разговори треба да бидат битни за еднината на државата. За жал, тоа не го гледаме и за жал јас сум сериозно загрижен. Што ќе правиме за 2 години од денеска? Не за следната. Следната е сериозно тешка година, но што за 2 години од денеска ќе зборуваме во 2028 за каков буџет, за какви политики и како ќе се справуваат. Затоа што видите, ние за 1 година, јас ќе потсетам целата јавност. Во економската понуда што имавме на парламентарните избори, во кој што јас бев еден од чинителите кој што ја подготвуваше, ние зборувавме за минимална плата од 500 евра, веќе првата година, после земање на власта, тогаш, 24-та, сега ќе имавме 500 евра. Сите други земји на Западен Балкан тек сега носат такви одлуки. Јас тврдев дека веќе ќе ја направиме во 2024-та. И за окружување на мандатот, воден од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, со 800 евра минимална плата, со императив до 900 и нешто при влез на Европска Унија, затоа што нашите проекции беа дека до 2030 би станале земја членка на Европска Унија. Кажете ми, кои се проекциите на сегашната влада во еден од параметрите во кој што гледаме дека се повеќе од работно способното население
особено во индустрии во кои што се поврзани со висока употреба на работната сила, ние имаме предвидување за растот на минимална плата. Не, еве денеска ја слушнав изјавата, или извинете, вчера ја слушнав изјавата од министерот за економија, вика не се секирајте, во март ќе имате 2000 денари повисока минимална плата. Благодарам за гостувањето. Благодарам и вам.